280 денари откупна цена за килограм живо јагне бараат сточарите. Со сегашните 180 до 195 денари нема иднина, децидни се тие. Значи, 280 ние не бараме за да одиме на Мајами. 280 бараме да си ги покриеме нашите трошкови, да си ги покриеме, значи, тоа што сме дале зимото за храна, за работници, 280 бараме цена со која ние би можеле да се покриеме за да останеме да работиме и наредните години. Да. Не ја бараме таа цена за да станеме да купуваме џипови, да одиме на Мајами, ние сме сточари, производители и тука, значи, мора нешто да се реагира. Ние не штрајкуваме, вели Пармачка, но стихијно од година во година цели стада се продаваат. Ако продолжи овој тренд надлежните да се глуви на нашите барања, за некоја година овчарството како гранка ќе ја снема. Иако ние сточарите не се собираме, не штрајкуваме, ама нашиот глас, не знам дали треба некој да се слушне, бидејќи нас црвот не јаде. Цели стада се продаваа, значи тоа треба навистина на човек да се занеси што е работата. Не само да кажуваме субвенции се даваат, да, субвенции се даваат, ама не е сѐ во субвенциите. На нас ни требаат загарантирани откупни цени. Во пресрет на католичкиот Велигден во полн ек е извозот на македонско јагне на пазарите во Италија, Грција, земјите од Блискиот Исток, а и Бугарија е веројатно да се најде на листата. Годинава се планира извоз од 200.000 јагниња.